Мене ми е наистина драго што денеска сведочиме на еден конкретен многу резултат на посветената работа на оваа влада. Во делот на привлекување на странските инвестиции, ова е практичен почеток на првата фаза на работењето на компанијата Gerresheimer. Само за подсетување станува збор за минимални инвестиции од 25 милиони евра, кој што се уште во фаза на реализација, меѓутоа производството работи. Оно што го спомена и Оливер во неговото излагање, тоа е точно, значи посветено работиме, продолжуваме работиме интензивно во соработки со премиерот и со вице-премиерот Битити на подготовка на нов инвестициски циклус. Нема да откриваме сега детали, ќе ги соопштиме кои ќе бидат преговорите готови, меѓутоа лично моето очекување дека наскоро ќе најавиме договор кој што ќе биде најголем договор за една странска инвестиција во нашата земја од основањето, меѓутоа тоа ќе го оставиме кога ќе дојде време за таа работа. Инаку секако и со оваа инвестиција денеска и со ова отварање денеска Македонија, Северна Македонија оди нагоре на листата на сериозни инвестициски дестинации кои што привлекуваат квалитетни инвеститори. Кога зборуваме за квалитетни инвеститори, само ќе подсетам дека компанијата е обврзана со договорот да вработи 400 наши сограѓани. Од податоците што веќе ги имаме, бидејќи процесот на вработување веќе во тек, че компанијата веќе платја просечни плати кои што се двојно поголеми од националниот просек. Тоа е наша заложба од сам почеток и ќе настојуваме и овој инвеститор и сите останати инвеститори кои што ќе доаѓаат ова да го испочитуваат, бидејќи добриот животен стандард на нашите сограѓани е приоритет. Кога зборуваме и во делот на политиката на привлекување на инвестиции, инаку за новата инвестиција зборуваме за дополнително некои барем уште 180 работни места, така што на крајот се надевам за некои 2 или 3 години, овој малку и притисок врз Оливер, да видиме тука бројка на барем 580, односно 600 наши сограѓани, кои што ќе земаат во просек двојно повеќе од просекот во националната економија. На крајот само да не заборам, мислам дека е коректно да ги споменаме поранешниот и благодарност и за поранешниот вице-премиер Кочан Јушев и за поранешниот директор на дирекцијата Александар Младеновски, без чија што заложба заедно сега ми со премиерот, председателе, не ве забораме вас. Ова што денеска го гледаме како официјално отварање, немаше се случи. Јас ќе завршам тука, остам простори за и за другите говорници. Меѓутоа ми повторно кажам, навистина искрено се радувам што сме денеска тука на отварањето. Благодарам.